Судскиот совет е надлежен за избор, разрешување и дисциплински покренување на дисциплински, односно завршување на дисциплински постапки, на судии, председатели на судови и на судии поротници. За разлика од Судскиот совет, Советот за факти има надлежност да постапува фактички по одредени иницијативи и да им доставува барања до Судскиот совет за покренување на постапка во зависност од тоа што е побарано од страна на Советот за факти. Во принцип може да спречи, меѓутоа прашање колку има сила и политичка волја такво нешто да се прави и колку може да добие информации за да тоа прашање го отвара и да тоа прашање го расправи. Судскиот совет согласно законот е независен самостоен орган во судството и тој не би смеел такво нешто да прави нити да постапува во таа насока. Меѓутоа, праксата, особено она што значи гледање на граѓаните, укажува на некоја друга состојба. И Судскиот совет треба да биде тој орган сега што фактички ќе докаже дека не е тоа така, заради тоа што мислењето е дека има големо политичко влијание. Дел од јавноста, особено фелата, на некој начин е запознаена со работата на Судскиот совет, што е нормално. Меѓутоа, застрашувачки е што па друг дел од јавноста многу малко е запознат со работата на Судскиот совет. А да не кажам дека со работата на Советот за факти воопшто нема никакво познавање.